Здраво на сите, јас сум Атанас Атанасовски. Денеска имам честа да разговарам со режисер, актер, сценарист, писател, пријател мој, првиот режисер кој што сум добил главна улога во театар, првиот режисер кој што сум добил главна улога во филм, Никола Колјангеловски. Здраво. Многу театарски и филмски улоги, македонската актерска звезда на југословенскиот простор, а потоа филмски и театарски режии. Дали тоа е редот, кога ќе завршиш секако актер, потоа почнеш да режираш? Па, ја почнав на филм со специфични улоги. Значи, едно мало, младо, пргаво и духовито дете. Меѓутоа, како си идеа годините, нели, си старев и више не бев младо, пргаво и сармантно дете, него веќе постанав, да речеме, и сериозен тип, и веќе никој не ме заимаше на филм. Е, кога дојде таква ситуација, си викам, а навистина го познава филмот како занает, како викам, дај да се обидеме и се бавиме и со режија. Па почнав како режисер прво на филм. Го снимав филмот «Татко», според еден расказ на Живко Чинго. Имав огромни проблеми со тој филм «Татко». Огромни, огромни. Проблеми? Ужас, ужас. Мислам, такво нешто не посакувам на никој режисер, пошто бев дебитант. Со филмскиот фонд се договоривме да го снимиме ние филмот и после со готов монтиран филм да учествуваме на фондот. И бидејќи немав средства, на неверојатен начин обезбедив средства. Например, еден мој другар, Јовчевски, кој беше, Вангел Јовчевски, кој беше директор на Интеримпекс. И он, Интеримпекс у тоа време беше представник на Орво, германска компанија за филмска лента. Случајно овдека у бифе у Драмски седиме, што пиеме кафе и ми вика, аби имам 22.000 метра филмска лента и истекува рокот, никој не ќе да ја купи, не знам што да ја правам. Повикам, дај ми ја мене. Утредента ми се јавува по телефон, дојди земја. Потоа имав еден многу добар пријател кој беше директор на Босна филм. Неджо Паредјанин се вика. Му се јавив по телефон, му викам, Неджо, дал можеш да ми даеш техника? Ми прати, значи, комплетна техника со камион, фар, светло, се што треба, плюс мајстор на светло, електричар, двајца сценски работници, значи, комплетно што ми требаше за филмот. И снимам не на Скопска Црна Гора, и одбравме една воденица, стара, растурена. Владимир Георгиевски, сликарот, кој што почина пред некоја година, беше и сценограф и костимограф. Воденицата ја купивме као денеска, да речеме, за 150 евра и можевме да почнеме со снимање. Главната улога требаше да ја игра Дарко Дамевски. На прв ден снимање, значи, цела година ја сценариото го пишував мислејќи на Дарко. И се појавува Дарко, да речеме, на еден саат, у 11 саат доаѓа. Ја му викам, Дарко, бе, иди, облакај се. И он вика, сакам нешто да ти кажам, и боље сега на почеток, отколку во средина на филмот. Не се чувствувам ни психички, ни физички способен да играм во твојот филм и откажувам улогата. На ден на снимање? На прв ден, на саат пред да почне снимањето. И ја мислев дека ќе умрам. И го откажав на снимањето, луѓево си се вратија. И шо напре? И шо напре? А така ли, телефонот Бата Живојновиќ, му се јавувам и он ми вика, узми сценарио и дојди у суботица снима. Отидов таму, му го дадов, вечерта го прочитал, се бајлето вика, играм у твојот филм. Ама викам, неам пари. Ко тебе пита за пари?
само да завршим овој филм, долази. Така беше и со Недар Нерич. Ко те бре пита за паре? И она прифати без пари, нормално сите ние без пари. И за 17 дена го снимивме филмот. 17 дена? 17 дена. И на последниот ден на снимањето, завршуваме, ноќно снимање имавме, со едно шише виски, последна клапа направивме. Доаѓам дома и оденеш добијам таков напад. Срце ми откажува, бубрези, запалење плуќа, у болница, у војна болница, таму имав еден доктор, у војна болница ме турија у кревет за да ме спасат. Ама тука не ми завршија маките, година дена стои филмов, никој ништо. Му се јавив на бата, бата бре овако и овако, земи го филмот, дојде у Белград. Со филмот отидов у Белград и го направив на филмот. Филмот влезе у званична конкуренција на Пула. Две златни арени добивме. Ја добив награда на Сдружение на филмски работници на Југославија Кокан Раконјац за најдобар филм на фестивалот. И уште нешто, тој филм е најпродаван македонски филм. 170 земји го откупиле. И таква е приказната за тој филм. Значи, е, да... од тогаш, више, скоро не играв по филмови. Шкоколе, кажи ми за спектаклите како Сутјеска битка на Неретва, како изгледа тоа? Јас, например, тоа никогаш не мога да живеам. Ти викаш, твојот си го снимал 17 дена филм. Тие колку се снима? Едниот две години, другиот... Дур не се сними? Дур не се сними. Прво, у тоа време, тие филмови беа најскапи во Европа. Меѓутоа, затоа што зад тие стоеше од влада, од војска, од се. Значи, се беше дадено на филмовите. Второ, тие филмови, да речеме, со едно прикажување во Русија, ги вратија парите. Трето, американците го купија. И, ама американците секој и за Сутјеска и за Неретва поставуваат услови дека мора да игра некој од познатите звезди за да имаат они мегдан за дистрибуција по земјите, сега да дојдеме бата Борис Дворник ја или не знам кој, никој не знае таму, знаеш. Со кои звезди најголеми си работал? Како ги гледаше тие звезди? Они се однесува како звезди, такви бра... Некој од нив, да. Аха, значи има со тоа некој од барања, некои посебни... Да, некој од нив се однесува малку така бахато, но, например, тој Јул Бринер, кој што као има руско потекло, секоја вечер после снимање, че си се собере на друштво, он пиеше црно вино, ќе земе чашата, ќе ја испие, келјав скроз, со зуби, ќе ја скрши и ќе си јакне, не, капка, последната капка на ќелјата, ќе си ја противе, ќе ја скрши со зуби и пеевме, одлично пееше. Но ја имав еден многу интересен случај со Орсон Велс. Орсон Велс, најголема величина, најдобриот филм, Граѓанин Кејн, на сите времења најдобриот филм. А ја правев у тоа време и интервјуа со... Пошто војник бев, војска служев у Неретва. А ти си беше по должност? И требеше со Орсон Велс да направам интервју. Вечерта пред тоа, Булајич ме запознава со Орсон Велс. Вика, ово е наш Мики Руни. Мики Руни у тоа време беше амерички комичар, сличен на мене, да е мален, овакво едно набиено. Орсон Велс дојде со... Кобајаги секретарка, една женска, Олгица Палинкаш се викаше, но многу присутна по ова филмски фестивали, така старлета, невероватно згодна. Утредената доаѓам ја таму, Орсон Велс го нема. И девојче доаѓа, вика, извинете, господин Велс не се чувствува добро, ама зато ја можам се што ви интересира за него да ви кажам. И господин Велс е био доволно љубезен да
еве ние даде неговата кола, мислам кола од екипата што беше за него, можеме да идеме негдека да го правиме разговорот, а ја и фотографија апарат. Ме дочекува еден од асистентите, кај сте бе до сега, што правевте? Што сме правеле ништо, вика, разговор. Вика, овој се начука, испи 2 кила виски, ако те види, ќе ти скине глава. Зашто мене? И туку е го се појавува на скалите од хотелот, 2 метра, и некај мене, ама буквално нешто на гризли кој ќе се исправи како изгледа, и ја прво, нешто, тенкио, fuck off, you stupid idiot, what you have done? Ништо, ја почнал да си бегам, знаеш. Викам, како бе, сега да не бе војник, да го сликам и објавам тие слики по цел свет. Пијан Орсон Велс, јури новинаре. Си избегав ја, шо ќе правам сега? Он, лјут, не ќе да подпише договор, сака да си оди. Булајч, абе, Велко, викам, абе, ништо не, еве ти, ќе фотографиите ги, на, ништо не направи. Бегај, вика, да не, и ја да не ќе, упропаѓа една од главните звезди во филмот. После 3 дена испадна приказната, друга била женскава, видела некоја кована огрлица од старо стребро и го прави тој скандал, за да се смири, овој ја купува огрлицата. Значи се искочила сите задоволни на крај. Еде така. Што те врза во животот со комедијата? Мислам, нели, работевме и заедно, комедија. Да. Претежно си околу комедијата. Поинтересна тема ти беше, поинтересна... Неш, ево, види, ја, да речеме, у принцип сум позитивен тип. И сакам луѓето кога се сретни. Доволни ми се ова све што не обкружува, од социјала, политика, да не редам. Затоа сакам да направам нешто, луѓе да се опуштат, да се изнасмеат, да уживаат. И затоа. Добро, не мислиш дека некако комедијата е малку подценета? Како... Много. Така како секојаш како... Много бе, много. Комедијата секојаш била како на страна, како добро. Тоа е комедија како, како малку нема деградирана. Да, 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 лесно е, лесно е. Од секогаш било вака? Од секогаш. Или... Од секогаш, така? Од секогаш. Дека тоа како не се, не се вреднува многу. Од секогаш, од секогаш. И што да правим се? Ништо, што ќе правиш? Не, задоволството е. Кој ќе имаш, еве, као ти, ако е 130 представи на пастуите. Значи, останува за нас задоволството од публиката што доаѓа? Единствено, останува задоволството од публиката. 60 години искуство, 60 години кариера, 60 години работа. Што сега треба да се издвои, на пример ти викаат, еве, јас сум во таа позиција да те прашам, што ќе издвоиш? Што е најважното? Што е тоа што те прави највише горд? Абе највише ме прави горд тоа што сум го работел, цел живот сум работел тоа што го сакам. Тоа е. И тоа што ме плаќале за тоа. Да би можел нешто да смениш, би сменил? Што? Па нешто во животот, на пример да ти речат, еве имаш временска машина, врати се, смени нешто, што би сменил? Знаеш што? Би сменил, ама не за мене. Би сменил за тоа да луѓе професионалци, поготово уметници, не треба да идат у политика. Тоа би направил. Тоа би направил. Да им е забрането со устав, на аква... Абе, кои одлични глумци. Отидоа у политика и што стана председател на член на Совет, не знам овакво, за тоа беше, ваму звезди беа. Мене на времето ми нудеа да бидам и професор на академија, да бидам и министер на култура, да бидам и директор на МОБ, мислам на МНТ, тогаш беше драма, опера и балет. Бе, јас сум глумец. Дали ти фали да се вратиш на сцена? Те видов на сцена, се појави како режисер да, на сцена, да, на последната твоја премиера Птица со глава меѓу нозе и се поклони. Ти фали да изиграш нешто? Па, од кога почнав да режирам, играв у 3 престави. Дали режисерите се плашат да ме ќе се мешам? Уопште не сум така. Не тебе лично ти фали, сакаш да изиграш? Например, таа реакција што ја добиваше во Болва Вува, нели?
полна сала, полна реакција. Снимено е тоа, сме го виделе, сме го гледале. Ти фали тој момент. Сега си во пензија, не би да, не ти нудам улога. Само не, прош... не, па еве ти тоа, ова птица со главата меѓу нозе, шест глумци, од че, мислам од осум глумци, шест се пензионери. Пензионери. И тоа одлично игра, морам да признам. Не, значи ти фали или не? Па можна, да, сигурно. Уште едно прашање, кажи ми како гледаш на целиот овој театар што се случува надвор од театарот. Абе многу убаво, мислам, поубаво не може да биде. На пример, пошто ти ја гледаше птица со главата меѓу нозе. Да, точно, точно тоа е тоа. Иначе мислам ме ја го напишав, нели, знаеш, тој текст и го пишуе пред 2 години, значи предвидувајќи ги на некој начин сите овие работи што ни се случуваат. Но, на овој мислам, у политика, у социјала, у држнеда и сето тоа. Но има нешто што е многу карактеристично за сега и за некогаш. Значи, ја имам преку 130, 40 више престанав да ги бројам режи по сите театри из Македонија и Југославија. Порано, никогаш не сум знаел колку е буџет. Него на директорот ќе кажам, ова е сценографијата, ова е костимографијата, ова е музиката и сега вие треба да си ја продуцирате. И никогаш не ми фалело, сум правил големи спектакли. Последниве десетина години, 15, буџетите на представите што ги правам ја, почнувајќи да речеме те од не сега драга, која доби 500.000 во бруто денари, и навака сите представи што ги правев. Сакаш да кажеш, се помалце и помалце пари се дават во култура. Се помалце и помалце... Се двојат од буџетот. Чест и задоволство ми беше што имав ваква можност да си помоабетиме Чичко Коле и си посакувам, дај Боже, да работиме уште неколку пати. А! А? Еднаш бар. Еднаш бар. Не, ја, знаеш како... Джейн Фонда на 85-6 години званично дава изјава, вика, ја го затворам дуќанот. Ама она мисли на секс. Е, ја така на 80 години ќе го затворам дуќанот и више не работам. Ако жив сум до тогаш.